А сега ќе видиме Вардариште како гори у Аеродром. И уште гори Вардариште, и цела Гази Баба и општина Аеродром се у чад и живеат како да се у Бангладеш. Значи, у Бангладеш, кога сум гледал документарци како живеат луѓето таму, пошто е исто вака изгледа во Бангладеш. Значи, кој што стигнал, шогодер си направил, си запалил и си тера, е исто изгледа вака Бангладеш. 21 век, 2025 година, општина Аеродром. Вардариште си гори. Општина Гази Баба е надлежна за Вардариште. Табла има. Значи, има еден дел град Скопје, тој го исчистија лани, Данела се сликаше, снимаше таму дека го чистат нивниот дел. Делот кој што е на општина Гази Баба, они не го чепка. И еве, тој си гори. И ги труе луѓето. И ние ќе збориме овдека висецка стримот. Добро, а ова? Само ова е страшно што дишеме, живееме, не доликува за една европска метропола. Мислам, ова е толку едноставен проблем за решавање, се дислоцира, се наоѓа начин како тоа да се складира, ако не може да се дислоцира. 21 век е, тешки милиони одат за такви глупости во оваа држава. Вакви работи лесно се превенираат и тоа е она кое што најмногу боли. Пак ќе кажам, сите ние плаќаме данок во оваа држава, придонеси, здравствено осигурување. Не може бе едно ѓубре да не може да се собере.